се дързна наспроти сугестиите на домашните и на светските експерти да посегнат по најголемиот охридски бисер. Небулозните идеи за оградување на езерото и криминалните планови за урбанизирање на студенчишкото блато, за што стојат исклучиво лични интереси, на крај ќе го избришат Охрид од картата на УНЕСКО. Нивните стратегии за развој на туризмот само ги нагрдија дворовите на нашите најсвети храмови како Плаошник и ги претворија во мегаломански градилишта за перење пари. Јас во ова многу верувам. Верувам затоа што секогаш верувам во вистината и знаете зошто верувам. Верувам и заради овој човек овде. Верувам заради Зоран Заев. Дека е решителен и храбар, на сите ни докаже. Дека нема калкулации и дворски игри кај него, на сите ни докаже. Ама и дека пред се и над се е добар човек. И тоа и треба на Македонија. Овие денови ги фаќа паника, па почна да прават валкани работи. Почна да влегуваат во лоши сценарија. Запали автомобил на активист на СДСМ, запали и уште еден автомобил во Битола на активист на СДСМ. Денеска запали и трет автомобил во Велес на активист на СДСМ, роднина на семејството на Тамара. Ајде ми испратиме една порака од овде. Господа власта, зарем не сте свесни во какво сценарио влегуват? Зарем не мислите дека и утре има ден? Зарем не знаете какви сметки се плаќат на крајот на денот за вакви валкани работи? Престанете веднаш со вашите црни сценарија, заради тоа што народот е тука и овде, нема да дозволи да се креираат било какви црни сценарија во нашата Македонија. Нека се знае јасно и гласно, никој нема право да вети и да договара амнестија за забеганите криминалци од власта. Ние ветуваме секој ден дека тоа што се случувало во нашата земја нема да дозволиме никогаш повеќе да се повтори. И при тоа треба да знаат сите и јасно и гласно. Се што имаат украдено, изнудено и ограбено, ќе го вратат на народот и на државата. Од тоа бегање нема. Не постои притисок, уцена или закана која што може да се случи да потпадне опозицијата под влијание, па да попушти. Зарем вака со дигнати глави сите сме по плоштади и по улици за да попуштиме? Сега попуштање нема. Само напред со кренати глави. Намерата исконска и искрена. Слободата и демократијата во нашата земја. Во име на се поголемото мнозинство на граѓаните, во име на Уставот и законите во Република Македонија, испраќаме порака до сите оние граѓани кои што се уште не се одважиле да ја исполнат својата татковинска оврска, да застанат во одбрана на Уставот и законите и суверенитетот на Република Македонија, да се изборат рамо до рамо со нас за слободата, демократијата и правдата во нашата земја.